прилично доцна почнала останува сама дома, со оглед на тоа дека имавме прилично тешко и стресно емотивно одврзување една од друга, може би поради тоа што еден долг период од 3 години натаму јас си бев и мајка и татко паралелно и таа толку многу се приврза за мене што едноставно ми беше тешко. После која година е најдобро и така да мислам дека пред 11-та година не ја имав оставено ни минутка сама. Првото останување и беше еуфорично, повеќе среќно отколку што беше уплашена, бидејќи знаеше дека е многу повеќе од доволно зрела за да ја оставам, бидејќи незините другарчиња веќе каде-каде, скоро не цели 2 години ги оставаа родителите сами по некое кратко време, значи дома. А знаеше дека баш поради таа моја предпазливост и стрес кој го има предходно доживеано со години наназад, јас работев емисија во живо, а додека траеше емисијата, јас имав по 15-тина пропуштени повици од неја кога ќе се вратам дома. Значи, таа го мразеше телевизорот, во буквална смисла го мразеше телевизорот кога ќе видеше дека не сум со неја, не сум таму, од другата страна. И мислам дека и беа потребни навистина години додека да ја почувствува радоста на дома сам. Па не дека нешто е многу вична да помага или пријатно да ме изненади, да ве се средено се во некоја супер состојба. Знам каде ја оставам, таму ја наоѓам. Компјутер, дефинитивно, значи ја има и го има истиот вирус како и сите денешни деца, да дреме на компјутер, да истражува, многу е љубопитна и знае со сати, ако не ја прекинеш со сати да биде таму. Значи имам доверба целосна, иако со години ја практикувам девизата верувај, проверувај. Значи никогаш не оставам на случајот, таа може би никогаш нема да дознае што се јас отпосле ќе ископам и отпосле ќе се бавам со истражувачка дејност, но срекна сум што без разлика на незината брзоплетост, тврдоглавост, честопати, таа е многу искрена и многу, многу ретко ги користи оние бели лаги кои сите ние вака или онака ги користиме понекогаш. Не е некој дете кој чачка по струја, не е некој дете кој експериментира, оклучува рингли и заборава, значи за тоа е одговорна. На интернет веќе одамна сме направили еден компромисен договор дека нема отварање, чачкање по некои места што не се за нејзина возраст. Со телефонот исто така имавме 2 опомени и црвен картон и мислам дека и така како се свести дека телефонот треба да се знае колку, како и зошто се користи, нели. Таа е дете кое е доволна една, максимум 2 другарки, значи сака да биде центар на вниманието, но никогаш не го прави тоа дома. Таа сака надвор да биде забележана и е сакала или не сакала, таа е секако забележана. Меѓутоа, дома никогаш не ми направила некоја ситуација во која нема да знам каде ми е главата и така натаму, значи и да викне другарка знае после тоа да се среди. Многу се различни. Не дека се голема разлика 9,5 години, туку поради тоа што се различни во карактерот, Матеја е многу посамостојна, Матеја сега се уште многу поодговорна и мислам дека Матеја ќе биде месија. Ќе треба ние да ја следиме везе, а не таа да не следи нас. И навистина и го посакувам од срце тоа. Јас се уште имам 2 папи на располагање, мојата мајка и мојата свекрва, кои се слободни и кои едва и чекаат да ја дружат Матеја, затоа што таа е навистина едно многу интересно дете и благодарно за чување. Но доколку дојде таков момент, со цело срце би ја оставила и нејзе и на Мила. Нејзината поголема дадичка, значи другата ќерка од сопругот која има 10,5 години, скоро 11, и таа исто така едва и чека да дојде моментот кога ќе ги оставиме сами, бидејќи е многу одговорна, многу пожетвувана и супер сестра.